Почитувани, неспособната влада на СДС и неспособниот министер Таравари влегуваат од скандал во скандал. Хаосот кој го создаваат е огромен и оди директно на штета на интересите на пациентите. Неспособниот СДС не запира со масакрот врз здравството. По назначувањето на докажаните митаџии за директори на скопски клиники, како Јане Нетковски, за кого имаше кривична пријава за мито, за директор на клиниката Зуво нос и грло, и Дејан Докиќ, кој има судска пресуда за мито, за директор на клиниката за пулмологија, СДС го постави осудениот криминалец Иван Барбов за директор на клиниката за неврологија. Јавноста го памети Барбов како дел од осудените во судскиот случај Метастаза. Барбов заедно со останатите осудени посредувал во издавањето на инвалидски пензии. Според информациите кои тогаш ги објавија медиумите, Барбов и останатите наплаќале од 1500 до 4000 евра за барател, со цел нелегално издавање на инвалидски пензии. Групата на Барбов за две години, додека дејствувале според податоците кои во јавноста излегоа преку медиумите, заработиле 165.000 евра и го оштетиле Фондот за здравство за 53.000 евра. Барбов од страна на судот е осуден за виновен, со што му е изречена казна условна осуда во времетраење од две години. Значи, констатирана е вина и одговорност кај овој човек кој сега Заев го нуди за директор на клиника. Ова е претерано. Ова е врвно непочитување на народот и навреда на интелигенција на граѓаните. Со назначувањето на докажани митаџии и криминалци за директори на клиники и медицински установи, им се праќа јасен сигнал на граѓаните дека ако сакаат одредена здравствена услуга, за тоа ќе треба да платат мито кај митаџиите од СДС. Дали ова е начинот на кој СДС сака да функционира здравството во Република Македонија? Дали ова е животот кој Заев го ветуваше? Граѓаните се фрапирани од кадровските решенија на Таравари и Заев. Кадровските решенија на Заев не се професионални, туку партиски. Таравари очигледно е решен за директори на клиниките да поставува лица кои ја поминале познатата школа на Заев. Евро за црквата, евро за вицето. Граѓаните се во шок и неверување од начинот на кој СДС го третира македонското здравство. СДС ја понижи медицинската професија во Република Македонија. СДС ги деградира сите лекари кои чесно и одговорно си ја вршат својата работа и должност со назначување на докажани митаџии за нивни директори. Заради ваквата неодговорност и неспособност, СДС ќе се соочи со политичка одговорност на следниве локални избори и ќе биде целосно делегитимиран од страна на граѓаните. Благодарам.